22 мај 2023. Та почитувани гледачи, добро дојдовте во централниот дневник на КТВ телевизија. А во него информации од инфраструктурата, образованието, политиката, спортот и се останато. Следете не. Општина Кавадарци и јавното предпријатие Комуналец имаат сериозна инвестиција за изградба на атмосферска канализација на повеќе локации во градот и населените места. Привршува поставувањето на атмосферската канализација во Глишик. Градоначалникот Митко Јанче вели дека се работи за сериозен проект кој е од големо значење за жителите. Денеска со директорот и со раководителот на водовод и канализација сме на увид на населба Глишич, каде што комплетно се реконструира канализационната мрежа во должина од 550 метри и се вградува атмосферска канализација од во должина од 550 метри. Токму така Кавадарци далеко нема градилиште, каде што во моментот се работат повеќе од 15 проекти за подземна инсталација и во централното градско подрачје, и во новиот центар од градот, и во Марена, и во Ваташа, меѓутоа и тука во населба Глишич. Секаден ќе ги има оние хронични проблеми во делот на канализационната мрежа, во делот на поплавувањето од атмосферските дождови. Собравме храброст и сила, дел преко КВЕ банка, дел од општина Кавадарци, дел Комуналец, кој што воопшто не е мал, е значителен. Само оваа инвестиција тука е на 6 милиона денари на јавното предпријатие Комуналец, да се тоа ова го направиме во интерес на граѓаните и да биде еден долгорочен проект за да тие немили настани по делот на канализационните запушувања, пречникот на канализацијата и атмосферските канализации бидат тргнати од мислите на граѓаните, едноставно го решиме. Исто така тука со самиот завршеток на улицата ќе се прави нов приклучок на фудбалското игралиште кој што не одамна го изградивме во населба Глишич, за да има вода за поливање. Така да мислам дека овие населби и целокупното градско подрачје си доби една за секиш подземна инсталација така како што треба по проекти. Она што долго време недостасувало во општина Кавадарци се изнајдоа средства и можности да се надоминат тие проблеми. Во соработка со општината ние имаме план програма и во тој план програма ние имаме точно одредено нели период на започнување на дадена улица, период на завршување. Ние се трудиме нели тие периоди да ги задржуваме и да одиме по нив и така да успеаваме. Како ја завршуваме една улица, почнуваме со друга. Во моментот кажа градоначалник дека работиме на повеќе објекти, али успеваме да стигнеме секаде. Бидејќи Глишич поминува, мислам, главна артерија му е регионалниот пат Кавадарци Неготино. Првен заедно локалната самоуправа и јавното предпријатие Комуналец го согледа тој проблем и дојде до проширување на булевар Шишка, каде што комплетно се изврши замена на водоводната линија, значи тука се вклучени бенефитот на населбата Глишич, со обрачајниот проблем за децата кои одеа на училиште, главна артерија, водоводна, фекална, атмосферска канализација. Потоа се продолжи на 27 март, каде што е скоро 1 километар ќе се врши реконструкција на фекална атмосферска и водоводна и канализациона линија, скоро до 1 километар, комплет со атмосферски решетки за зафаќање на водите, односно да не се напаѓа влијање и на сообраќајот на регионалниот пат, бидејќи ова е големо сливно подрачје, големи води, наригување, со ова се завршува една прекрасна инвестиција за населба Глишич, за самиот град, за сите граѓани, меѓутоа ова е комплетна соработка на граѓаните и на локалното самоуправа и јавно предпријатие Комуналец, бенефитот ќе го чувствуваат сите граѓани. Уште една тема од инфраструктурата, интензивно се работи на изградбата на објектите кои се во склоп на регионалниот центар за згрижување на бездомни миленици. Како што велат од општината, се работи за значителен проект кој беше дел од предизборната програма на градоначалникот Митко Јанчев. Согласно динамиката за изведбата на градежните работи, целиот проект треба да биде завршен за наредните 6 месеци. Изведувач на работите е фирмата АС Машини. Во продолжение одиме и со тема од политиката. Подпредседателот на ВМРО ДПМН е во посета на Сирково. Александар Николовски им вети на сирковчани клучка за експресниот пат кога ќе победат на следните избори. Денеска сме во посета на општина Росоман, во моментот сме во населеното место Сирково, каде што поразговаравме со жителите за сите актуелни прашања.
Можам еве да кажам една работа која што сега договоривме со жителите, имајќи предвид дека идејата на овие посети е да слушнеме од прва рака кои се барањата и потребите на жителите, истите да ги преточиме во програмата која што ВМРО-ДПМНЕ ќе работи за следните парламентарни избори. Знаете дека се гради експресен пат од Градско до Прилеп. Тој експресен пат треба да значи побрз транзит за целиот Пелагонински регион. Жителите од ова населено место побараја да имаат директен приклучок, односно да се изгради клучка која што директно ќе го поврзи селото со експресниот пат. Се договоривме дека тоа ќе се направи и јас презедов поврска и како носител во четвртата изборна единица да после формирањето на влада предводена од ВМРО-ДПМНЕ го реализираме ова прашање, односно да се изгради клучка со цел да жителите од ова населено место имаат директен пристап на експресниот пат. Се вториот дел е што за жал не сум оптимист дека експресниот пат брзо ќе се изгради, имајќи предвид темпото со кое што се работи, така што ќе остане обврска и на ВМРО-ДПМНЕ да го изгради тој експресен пат, од причина што сите инфраструктурни проекти во Македонија се запрени, автопатот од Охрид до Кичево не се гради, како што не се гради ни експресниот пат од Прилеп до Градско. Единствено за што се заинтересирани од актуелната власт на ДУИ и СДСМ се штетните договори со Бехтел и ЕНКА, каде што во моментов Македонија исплати 117 милиони евра на Бехтел и ЕНКА, 117 зрна песок не се ставени во градба на било што во држава. Видовте две пародии. Едната пародија беше кај Тетово, каде што наводно почна да се гради тој дел од автопатот, а не се гради ништо. Втората пародија беше во близина на ова населено место, односно малце подолу од Прилеп, каде што исто така наводно почна да се гради овој дел од автопатот, ама сите знаете дека не се гради ништо, така што тоа уште еднаш покажува за какво недомаќинско работење се работи од една страна и од друга страна за штетноста на овој договор. Би сакал уште една-две теми да опфатам. Првата тема е во однос на најактуалните политички прашања. Мислам дека целосно треба да ја затвориме темата поврзана со така наречените уставни измени. Подршка од ВМРО-ДПМНЕ во овој парламентарен состав под овие услови за уставни измени нема и мислам дека тука треба ставиме точка на оваа тема и да се посветиме на останатите теми, доколку власта мисли дека ова поминува кај народот, да одиме на предвремени парламентарни избори, па да видат што мислат луѓето по однос на ова и на сите други актуелни прашања. И третата тема која што сакам да отвораме со состојбата со буџетот, според наши сознанија, дефицитот во моментов е далеку поголем од тоа што е проектирано и од тоа што треба да е за првото тромесечие и второто тромесечие кое што е во тек, така што еве апелирам до Министерот за финансии и до владата да одговорат кој кафе дефицитот во буџетот во моментов и на кој начин планираат да го финансираат тоа. Оние приказни кои што ги раскажуваат во јавност дека граѓаните ќе купуваат обврзници, односно дека ќе можат да го финансираат дефицитот во буџетот, мислам дека се апсолутна глупост, од причина што и она малце што го имаат заштедено граѓаните не треба да го потрошат и да го фрлат во дупка со неизвестност дали било која може да им се врати. Просечната исплатена нето плата по вработен во март годинава изнесува 34.925 денари и во однос на просечната плата во март лани е повисока за 12,4%, објави денеска Државниот завод за статистика. Ваквото зголемување се должи пред се на зголемувањето на просечната месечна исплата нето плата по вработен во секторите: градежништво 19,8%, образование 15% и објекти за сместување и сервисни дејности со храна 14,9%. Во продолжение да видиме што велат од регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Малопродажните цени на бензините Евро Супер Б95 и Евро Супер Б98 и на екстра лесното масло за домаќинство се зголемуваат за 1 денар, а Евро дизелот за 1,50 денари по литар, соопшти регулаторната комисија за енергетика и водни услуги. Новата Евро Супер БС95 ке изнесува 78,50 денари. Евро Супер БС98 ке се продава за 80,50 денари. Екстра лесното масло за домаќинство за 67,50, а Евро дизело за 69 денари по литар. Одиме и со тема од образованието. Утре ќе се одржи еко-квиз за петоделенците од Кавадаречките училишта. Учениците од петоделени
Македонија продолжуваат со надградувањето на своите знаења од областа на екологијата, поодржаните од Еленски училишни екоквизови и одредувањата на победничките тимови од секое училиште, битката за општински победнички тим продолжува. Утре со почеток во 11 часот во просториите на Домот на културата Иван Мазов Климе во Каладарци ќе се одржи општински квиз за екологија помеѓу основните училишта од Каладарци. Квизот од 2014 година традиционално се организира во сопартнерство на Општина Каладарци, Euronickel Industry и Еколошкото друштво Тисовец. Наменет е за учениците од пет одделенија од сите основни училишта во Општина Каладарци. Во насока е кон превземање на активности со цел зајакнување и воспоставување на интеграција на еколошка едукација во образовниот систем, како и зајакнување на нејзина одржливост на локално ниво преку активно вклучување на Општина Каладарци во сите фази на спроведување на програмата интеграција на еколошката едукација во македонскиот образовен систем. Се задржуваме на темата образование. Сите ученици навремено ќе ги добијат свидетелствата за учебната 2022-23 година. Завршена е постапката за набавка и во тек е испораката, информираат од МОН. Учениците од основните и средните училишта навремено ќе ги добијат свидетелствата за учебната 2022-23 година, односно во текот на месец јуни, информираат од Министерството за образование и наука. Во соопштението велат дека Бирото за развој на образованието, под чија надлежност е спроведувањето на постапката за набавка на педагошка документација за училиштата, вклучително и свидетелства, веќе ја реализираше оваа обврска. Според информациите од Бирото за развој на образованието, склучен е договор со економски оператори, истиот веќе ги испорачува свидетелствата за сите одделенија, а завршена е доставата за учениците од 4 и 9 одделение во основното образование, како и за учениците од завршните години во средното образование. По целосна испорака, секое училиште индивидуално ги одредува датумите за доделување на свидетелствата за секое одделение. Апелираме тоа да се случи што поскоро по завршување на наставната година, која согласно календарите за организација на работата на училиштата за основците трае до 14 јуни, додека за средношколците до 9 јуни, се вели во соопштението од Министерството за образование и наука. Уште една тема од политиката. Во најголемата криза, власта преку набавка од 3 милиони денари ќе ужива во скапи алкохолни пијалоци. Обвинија денеска на пресконференција под паролката на ВМРО-ДПМН Марија Митева. Владата одново не уверува дека со СДС и ДУИ на власт, луксузот на функционерите на државен трошок нема да запре. Во најголемата криза, кога една потрошувачка кошничка не може да се покрие со две минимални плати и кога половина милион наши сограѓани живеат со под 150 денари на ден, владата на Ковачевски преку Созара троши пари на скапи и луксузни пијалоци и јадења. Во наредниве неколку дена ќе објавуваме документи како власта се луксузира на сметка на народот. И кога нема пари за болните од цистична фиброза, кога нема за инсулин или за друг вид терапија, треба да се сетиме дека Ковачевски преку Созара купува скапи луксузни пијалоци за 2 милиони и 950 илјади денари. Ова е договорот почитувани, кој што е склучен на 24.4.2023 година помеѓу Созара и три економски оператори. Овој договор е рамковна спогодба со која на договорниот орган му се дозволува да повлекува производи од палетата која е понудена во текот на целиот договорен период. Договорот е склучен со три економски оператори, со тоа што му се дава можност на Созара, ако еден економски оператор не може да ја изврши нарачката, институцијата истиот пијалок да го нарача од друг економски оператор, по цените кои што се понудени од секој поединачно. Кога ќе ги погледнаме цените по кои владата на Ковачевски преку Созара ќе нарачува, може јасно да заклучиме зошто владата нема пари за народот. Почитувани функционерите од СДСМ и ДУИ ќе имаат можност да пијат високо квалитетно вино, означено како барик вино со контролирано потекло во пакување од 0,75 литри по цена од 2293 денари.
додека народот преживува со 150 денари на ден, Ковачевски и неговите министри и директори ќе имаат можност да пијат виски од 1 литар со минимум 42% алкохол, кое чини 2730 денари. А кога ќе сакаат да пијат нешто поскапо, ќе пијат бурбон виски во шише од 1 литар и со минимум 42% алкохол, кое чини 3413 денари. Додека пак болните од диабет чекаат инсулин, функционерите од власта ќе се засладуваат со крем ликер набавен за 2034 денари. Кога народот ќе купува поевтините стенини, министрите и директорите на Ковачевски ќе наздравуваат со пенливо полусладко бело вино од 1331 денар. Додека студентите ги чекаат парите за студентски оброк и се борат за денар повеќе, луѓето околу Ковачевски ќе може да пијат коњак кој ќе чини и до 3413 денари. Овие пијалоци, во кои ќе уживаат функционерите од власта, половина милион луѓе во Македонија можеби воопшто нема да можат никогаш да ги пробаат. Почитувани, вака изгледа луксузот на власта на сметка на сиромашниот народ. Ова мора да има крај. Ви благодарам. Дозволете ми да прочитам и прашање кое што пристигна до пресцентарот на ВМРО-ДПМН и за истото да дадам одговор. Државната комисија за спречување корупција има донесено одлука дека постои партиско влијание за вработување на кандидатите за градоначалници од редовите на СДСМ во МВР и влијание од пратеникот Мартин Костовски за вработувањето на неговата сопруга во Министерството за надворешни работи. Ваш коментар. Ова, за жал, е уште еден доказ кои се принципите на владење на власта на СДС и ДУИ. Непотизам, лични интереси, партиски вработување и криминал. Скандалозно е тоа што вработувањата во Министерството за внатрешни работи се без јавен оглас и јасно се гледа интенцијата СДСМ да ги згрижи своите кандидати кои што изгубија практично на последните локални избори. Исто така, онаа прекршочна казна која што ја добил пратеникот Мартин Костовски, сметаме дека е сосема недоволна. Потребен е комплетен рестарт на системот. Оваа власт да замине што поскоро и да започне негување на вистински вредности согласно мерит системот, а партизацијата на институциите со СДСМ на власт мора да биде минато. Продолжуваме со информација од билтенот на МВР. Сузбиена организирана криминална група која вршела продажба на кокаин, амфетамин и марихуана. На 25.2023 година, во утринските часови во координирана и заедничка акција на полициски службеници од Оделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, специјалната антитерористичка единица ТИГАР, СВР Штип, ОВР Кочани, ОВР Берово и СВР Струмица, сузбија организирана криминална група која препродавала кокаин, амфетамин и марихуана на подрачјата на Штип, Кочани, Виница и Берово. Криминалната група подолг период работела на препродажба на наркотични дроги на овие подрачја и имала логистичка подршка од полициски службеник од ОВР Берово, кој им помагал со давање информации. Во текот на криминалистичкото истражување во април и мај 2023 година, веќе биле обезбедени докази и биле запленети марихуана и амфетамин, за што кривично се процесуирани две лица во Скопје и едно во Виница, кои издржуваат мерка притвор. Инаку вчера со судска наредба биле извршени претреси на 8 локации на наведените подрачја. Кај лицето Б.И. 38 години од село Грдовци биле пронајдени околу 10 килограми марихуана, амфетамин, дигитална вага, повеќе мобилни телефони и патничко возило кое го користеле за препродавање на дрогата. Кај лицето Н.И. 49 години од село Чифлик била пронајдена марихуана. Кај К.М. 37 години од Кочани била пронајдена марихуана и мобилни телефони. Претреси биле извршени и кај лицата К.К. од село Чифлик, Г.А. од Виница, Х.М. од село Банско и С.П. кај кого биле пронајдени марихуана, кокаин и дигитална вага. Исто така, во координација со Оделот за внатрешна контрола, криминалистички истраги и професионални стандарди, бил извршен претрес и во домот на полицискиот службеник АК 38 години од Берово и биле одземени 3 мобилни телефони и 2 компјутери. Лицата се лишени од слобода и во координација со јавен обвинител, против нив ќе бидат поднесени соодветни кривични пријави.
Во дневникот информации од културата, викендов на градскиот плоштад се одржа уметнички перформанс насловен «Боите на текстилниот отпад». Целта е да се подобри креативноста на граѓаните, но и да помогне при свеста за влијанието на текстилниот отпад врз нашата околина. Проект кој што веќе трае 2 месеца со истиот наслов. Во проектот веќе имавме вклучено 4 работилници, како и собирање на стар текстил од граѓаните. Целта на овој проект е да ги потикнеме граѓаните, посебно од нашиот град, да ја подигнат својата свест за влијанието на текстилниот отпад врз нашата околина, а исто така и да ја пробудиме нивната креативност, како на кој начин и се можат тие самите да придонесат за да се реши овој проблем. Овој проект е поддржан од Еко Живот Кавадарци, Центар за современа уметност Скопје, како и од Општина Кавадарци. Исто така, овој проект е поддржан и од Фондација Отворено општество Македонија. ГРК Тиквеш преку Скопски Вардар во ракометна Европа. Кавадарчани одиграа 32-32 и се обезбедија со место во Еврокуповите, а на Пелистер му ја обезбедија титулата. Македонскиот ракомет и официјално доби нов шампион. Сите непознати се разрешија во салата Јасмин во Кавадарци, каде ГРК Тиквеш во еден мощен борбен надпревар одигра храбро со Скопски Вардар и му украде бод. Кавадарчани воде во поголемиот дел од надпреварот. Во еден момент има и плюс 6, беше 17-11, а на полувреме водеа со 18-15. Во вториот дел се играше рамноправно, а Страхиња Симич во последните секунди со својот 10-ти гол ги постави конечните 32-32. Овој бод за Кавадарчани значеше и излез во Европа, а од друга страна му ја донесе шампионската титула на Пелистер, кој се одлепи на врвот на плюс 5 во однос на Вардар, откако го совлада Охрид на гости со 25-28. Алкалоид го доби вториот им на Пелистер со 29-27, а Пролет и Бутел ремизираа 23-23. Во плејаут фазата, последното коло ќе одлучи кој покрај Радовиш ќе се пресели во понизок ранг, а кој ќе игра бараж. Во предпоследното коло, јуниор Кисела Вода го совлада Варда Неготино со 30-29, Радовиш загуби од Струга со 26-32, а Голден Арт го доби Скопје со 30-24. Куманово и Прилеп одиграа 28-28, бод кој за Прилепчани значеше и обстанок во елитата. Данка Стојкова стана медитерански шампион. Нашата кавадарчанка го освои единствениот златен медал на македонската репрезентација на ова надпреварување. Од 19. до 21. мај, значи изминатиот викенд, во Радес, Тунис, се одржа медитеранското првенство, на кое како член на репрезентацијата на Македонија, односно македонската карате репрезентација, настапи Данка Стојкова, членка на карате клубот Сансаи Метал Апостолов од Кавадарци. Таа настапи во категоријата Кати јуниорки. Во првата група Стојкова имаше изведба од 22,8, што беше најдобар резултат. Таа едноставно успеа да ги победи сите противнички. И за златниот медал, Стојкова имаше изведба од 23,5, со што ја совлада србинката Сава Јовановиќ, која имаше изведба 23,1. Па така, Данка Стојкова се закити со златен медал и стана медитерански шампион. Ово воедно е и единствениот златен медал кој го освои македонската карата репрезентација на Медитеранските игри, а покрај златото на Стојкова, нашата репрезентација освои уште 2 сребра и 2 бронзи. Уште еден успешен турнирски настап на Сенсај Метал Апостолов. Кавадаричките карате надежи на Солидарност Оупен освоја 22 медали, а Викторија Георгиева беше најдобра во кати. Вчера во спортската сала Крсте Мисирко во населбата Ченто во Скопје се одржа меѓународен надпревар Солидарност Опен 2023.
Нове надпревар учество зедоа 550 надпреварувачи од Македонија, Србија и Косово. Карате клубот Сансај Метал Апостолов од Кавадарци со 9 златни, 5 сребрени и 8 бронзени медали се пласираше како втор најдобар клуб. А нашата Викторија Ѓорѓиева е прогласена за најдобар надпреварувач во Кати. Златни медали освоија Ката тимовите женски родени 2010-2011 во состав Ѓорѓиева Златковска Димитриева. Женски родени 2012-2013 во состав Ѓорѓиева Златковска Димитриева. Женски кадети јуниори во состав Ѓорѓиева Златковска Димитриева. Секој чест. Потоа Викторија Ѓорѓиева 2011 ниво 3. Марија Димитриева 2012 ниво 3, Ева Трајановска 2014 ниво 2, Давид Јаневски 2015 ниво 1 и уште едно злато 2015 ниво 2 и Мартин Костов во јуниорска конкуренција. Сребрени медали освоја Јана Атанасова 2013 ниво 2, Драган Шиков 2013 ниво 1, Мартин Костов кадети, Фросина Алексова 2011 и Викторија Златковска 2012. Бронзени медали доби Ката Тимов женски 2012-2013 во состав Атанасова Трајановска Стојанова, потоа Марија Стојанова 2013, Драган Шиков 2013 ниво 2, Фросина Алексова 2011, Викторија Златковска 2011, Марија Димитриева 2012, Викторија Ѓорѓиева 2012 ниво 3 и Марија Стојанова 2013 ниво 1. И пред самиот крај на дневникот да видиме какво време не очекува. Предпладне сончево со умерена облачност, од попладне нестабилно со локален пороен дожд, грмежи, засилен ветер и услови за појава на град, температура до 26 степени. Почитувани гледачи, го следевте централниот дневник на КТВ телевизија. Останете и понатаму со нашата програма и имајте убави мигови.